Ladies and gentlemen, драги пријатели, good evening. We opened the first USAID offices here in this country in 1992. Over three decades, our relationship with North Macedonia has evolved into a strategic partnership and alliance. Through USAID, the U.S. government has provided more than $840 million of development assistance. Many of USAID's early efforts in the country still benefit you today. We know we can continue to make positive and lasting change for the diverse, innovative, and hardworking citizens of North Macedonia. Да продолжиме со партнерството за подобра иднина. Научив дека најубав начин да се волонтира е во група. Волонтирав 3 месеци, среќа, ме препознаа дека сум многу вредна и дека многу се ентузијасти, се ми дадоа токи-воки. Би сакала да го нагласам зборот тим, бидејќи сѐ се случува со силна поддршка и тимска работа. Важно е вие да верувате во себе, да учите. Никој не може да ви ја земе среќата и успешноста ако учите. Верувам дека стварно можеме да направиме сѐ. Оваа земја ние ја позајмивме од нашите идни генерации. Преку USAID обезбедивме поддршка која што на земјоделците им значеше многу. Јас сфатив дека мојата галерија уствари ми ги донесе и Милано, и Париз, и Лондон, и Шангај во Охрид. Јас не можам да ви објаснам колку овој град има потенцијал. Шансите не се случуваат, туку ние самите си ги создаваме, нели? Сега би сакал да ве поканам да проследиме како се роди ова прекрасно парче улична уметност. Уживајте. Од самиот почеток на историјата, муралистиката или ѕидната уметност е нешто преку кое што ние знаеме од каде, од кога и како потекнуваме. Веројатно овие мурали низ осумте града во Македонија ќе бидат доволен мотив за некои идни, можеби, генерации да спознаат што сме правеле ние денес. USAID ја поддржа првата програма за рециклирање пластика во земјата и рециклирана убавина е тоа што следува. Се радувам што можам да го пренесам моето знаење на новата генерација. Идејата беше да дадеме нов живот на цел оној отпад што секој ден сите го правиме и мислам дека добивме навистина прекрасни модели. Pick up the phone, show me it was real. Pick up the phone, show me it was real. Pick up the phone. Yeah, I don't wanna put no pressure on ya. I just wanna put a blessing on ya. Since our last undressing session, I'm not really sure if you've been checking. I'm progressing. I just heard my songs is popping out in Macedonia and even Serbia. I don't mean to burden ya. If you got a man since then, I understand. Last thing I wanna do is get you jammed, especially if he's the fan. He probably never wanna hear my shit again. And I need every single scan. Any damn thing. I'm in your town, another round. Where that chip at? Probably on your shoulder, 'cause I forgot to hit back. Left you on read. Apologies are said now. Hello, stranger.